Светиот крст во водите на Преспанското езеро оваа година го фати 19-годишниот Филип Беличевски од Ресен. Тој беше најсреќен меѓу 30-тина верници што скокаа во студените езерски води во Отешево. Беличевски на сите верници им посака здравје и среќа. Јас сум Филип Беличевски, среќен сум што го фатив крстот, со многу години да секаде да помошта. Беличевски беше даруван со телевизор од општина Ресен и со други подароци од Македонската православна црква. На сите верници здравје, среќа и берекет им посака и градоначалникот на Ресен Ѓоко Стрезовски. Ниту студеното време, ниту студените езерски води не ги спречија импозантен број храбри и млади момчиња, ресенчанчиња, преспанчиња, кои што денес во духот на убавата преспанска, македонска, православна христијанска традиција се фрлија во водите на Преспанското езеро по Светиот крст. Навистина и оваа година импозантен број посетители на брегот на Преспанското езеро ја проследија оваа прекрасна православна христијанска традиција. Чинот за осветување на водите во Преспанското езеро го водеа свештеници од Преспанско-Пелагониската епархија, од Ресенското архиерейско намесништво.